Источниот регион денеска го слави 23 октомври, денот на револуционерната борба. Историчарите овој ден го поврзуваат со почетокот на организираната борба на македонскиот народ за самостојност. Како основачи на Македонската револуционерна организација се споменуваат Андон Димитров, Христо Татарчев, Петар Попарсов, Иван Хаџиниколов, Даме Груев и Христо Батанџиев. На 23 октомври во 1893 година во Солун била основана Внатрешната македонска Одринска револуционерна организација со цел за извојување автономија на Македонија преку револуционерна борба. Една година по формирањето на МРО во 1894 година, Даме Груев нејзините заложби и идеи ги шири и меѓу штипјани. Заедно со Гоце Делчев како учители во Штипско Ново Село го формираат еден од најсилните револуционерни кружоци во овој дел на Македонија.